се менуваат ли досегашните навики на ромското население лоцирано околу филтер станицата и резервоарот за вода во Виница? Депониите кои се создаваат преку ноќ отвораат дополнителна работа на јавното комунално претпријатие Солидарност. Индивидуалната негрижа на жителите во овој дел на Виница е товар на колективната еколошка свест. Акциите започнаа од денес. Денеска почнавме со расчистување на неколку диви депонии во градот, со тоа што почнавме од патот за филтер станицата за снабдување со вода, резервоарот кај Ромско маало, со тоа што ќе продолжиме во наредните денови и на неколку други места. Во план е набавување на 60 контејнери, за кои што веќе е распишана тендерска документација за покривање на населените места со контејнери за отпад. Паралелно со чистењето поставени се и 50 мини канти на пофреквентните локации. Па еве, на улица Партизанска и на булеварот Маршал Тито имаме редовна замена на столбните канти за комунален отпад. Набавени се 50 на број со наши сопствени средства. Се надеваме во најскоро време, во соработка со општествено одговорни бизнисмени во градот Виница, дека ќе продолжиме оваа акција и дека до крајот на пролетта ќе бидат заменети сите столбни канти.